Благодарам, председателя. Почитувани колеги претеници, почитан колега Величковски, новинарите се дело добро общество и за них мора да важат законите, както и за сите останати граждани на оваа земја. Доколку им се овозможи декриминализација на клевета и навреда, тогаш ве уверувам, отвараме врата на уште по-необективно информирање, на уште по-големи клевети, закани и уцени од нивна страна спрема особено носителите на јавни функции. Се согласувам дека работата на новинарите е одговорна, специфична и тешка, но тоа не значи дека истите треба да бидат амнистирани за своето непрофесионално работење. По однос на ваквото непрофесионално однесување, пред да станам пратеник, имав и се уште имам последици врз себе, кога бев замешан во аферата Пајажина, дека со господинот Велја Ранковски сум работил некои кредити, амерички компании и што ли уште не, а јас неодговорно тврдам, нити го познавам, нити сум работил со него. Немам ништо против објективното и професионалното и честното новинарство. Напротив, го поздравувам и секогаш го поддржувам. Господине Макардули, пред да станам пратеник, значи бев замешен во таква афера. Господин Величковски, кажувате за некоја слобода. Јас да ве прашувам, како ќе се усеките вие вечер на ТВ екраните и во пишаните медиуми, некој да си дозволи да напише Горан Величковски е најголем дилер на дрога? Како вие ќе го доживеете тоа? Благодарам.